Само два натпревари беа потребни за формирање на полуфиналните двојки во плејофот за пополнување на Првата кошаркарска лига за следната натпреварувачка сезона 2025-2026. Екипата на Соколи од Штип триумфираше над Бутел во меч со драматична завршница, откако штипени беа подобри со тесни 69-70 и со вкупно 2-0 во победа над Бутел обезбедија полуфинале. На првиот натпревар екипата на Соколи во спортската сала Јордан Мијалков во Штип го доби Бутел и така сега оди во полуфинале, а во кое полуфинале Соколи ќе игра со Ангели. Екипата на Ангели триумфираше над Борец Баскет со 64-83 за конечен 0-2 во серијата и со тоа е во полуфиналето и ќе ги одмери силите со Соколи од Штип. Вториот полуфинален меч е меѓу Маџари и вториот тим на МЗТ Скопје, откако Маџари на вториот меч со 67-97 славеше над ланскиот прволигаш Охрид и со 0-2 во серија оди во полуфинале. А пак вториот тим на МЗТ Скопје славеше со 77-65 над Црн Дрим за вкупно 2-0 и оди во полуфинале. Тоа значи дека во полуфиналето ќе се соочат Ангели против Соколи и Маџари против вториот тим на МЗТ Скопје.